Завршна работилница под наслов Оризијада, како дел од проектот Кочани, граду мој на детската градинка Павлина Велјанова, се одржа во сите четири клона. Проектот се реализираше од ноември до април, а негова цел е запознавање на децата со градот Кочани, збогатување и проширување на детското искуство Кочани некогаш и сега, како и запознавање со историските споменици, знаменитости и институции. Посетивме голем број на знаменитости, на згради, институции, на училишта, на Домот на културата, библиотеката, Турска џамија, дечињата ја посетија црквата, средни училишта, основни училишта и така натаму. Значи, се со цел да се успешно реализира овој проект. Во проектот учествуваа децата од 3 до 6 години. За време на реализацијата учество зедоа и родителите со организирање превоз при посета на објектите, како и учество во креативните работилници за потребите на проектот. За завршната работилница родителите подготвија полна трпеза со солени и благи јадења од ориз. За таа пригода децата подготвија приредба со рецитали за градот Кочани, во кој родителите уживаа. Воспитувачките задоволни од реализацијата на проектот, бидејќи исполнети се очекуваните резултати. Децата да знаат да препознаат и именуваат одредени институции, културно-историски обележја на градот, културно да се однесуваат за време на прошетките и да стекнат одредени познавања за историскиот развој на Кочани.